Документарниот филм „Талија“, посветен на Тетовското драмско студио, вчера вечер премиерно во Центарот за култура во Тетово, беше прикажан пред пошироката тетовска јавност. Во филмот, преку бројните интервјуа, публиката имаше уникатна можност одблиску да дознае за почетоците и развојот на театарската уметност на тетовското поднебје, за многобројните одиграни претстави низ годините, но и за големата љубов на тетовските актери, покрај сите предизвици, да играат на штиците кои живот значат. Документарецот приреди двочасовно уживање за многобројната присутна публика, која со громогласен аплауз ја награди работата на режисерот Саше Серафимовски и сите учесници во „Талија“. Филм кој има големи успони и падови, филм кој е многу емотивен, особено за оние кои што се дел од театарската тетовска приказна. Филм кој обработува огромен период во неколку етапи, односно филм кој најмногу се концентрира на периодот 50-та, 55-та година, работата на Градскиот народен театар, како и на легендарното драмско студио, оформено 69-та година. Доста сериозен материјал, работен е на исклучително големо високо професионално ниво. Јас можам само да кажам благодарам на оние кои навистина ни помогнаа, тоа се историчарите, се разбира, и луѓето од Државниот архив. Без тие луѓе филмот ќе беше далеку посиромашен од тоа што е денес. Процесот на подготовка на филмот „Талија“ се одвивал речиси 7 години по почетокот на снимањето во 2015 година под покровителство на Музеот на Тетовски крај. Лани филмот имаше премиера пред потесната тетовска публика.